Во присуство на жители, представници од општината и гости во населеното место Облешево, министерот за труд и социјална политика Диме Спасов го постави камен темелникот на новата детска градинка. Министерството за труд и социјална политика е силно фокусирано на реализација на проекти кои што се во насока на подобрување на животот на граѓаните, меѓутоа и подобрување на капацитетите за згрижување и предучилишно воспитување на децата од општините во Источна Македонија. Би сакал да напоменам дека сме силно фокусирани на низа инвестиции кои што се во насока на зголемување на капацитетите. Пред кратко време, односно минатата недела, го отворивме новиот центар за ран детски развој во општина Пробиштип. Градинката која што ја градиме во соработка со општина Карбинци е во завршна фаза во истата општина. Исто така набрзо очекуваме да започнат градежните активности во Оризари Кочанско на исто така нов објект на градинка во други просторни услови, а во завршна фаза набрзо ќе биде свечено отворен новиот објект на градинката во село Истибања во општина Виница. Исто така во тек се градежни активности на нов објект во за детска градинка во општина Делчево. Сите овие активности покажуваат дека сме силно фокусирани на создавање на нови капацитети, модерни и современи, со кои што значително ќе се зголеми грижата за децата од предучилишната возраст. Исто така би сакал да напоменам дека во рамките на општината Чишиново Облешево, поточно во селото Облешево, пред известно кратко време го отворивме и првиот дневен центар за стари лица, исто така го отворивме и дисперзираното одделение на центарот за вработување кое што веќе функционира и ставено е во функција, исто така и набрзо очекуваме да биде ставено во функција и дисперзираното одделение на центарот за социјални работи од Кочани. Според најавите, градинката се очекува да биде готова за 6 месеци. Ветот ќе биде во големина од 160 квадрати, со тоа што ќе имаме некаде околу за 50 дечиња. Со благодарение на Министерството за труд и социјална политика и владата на Република Македонија го градиме овој објект. Од значење е големо ова градинка, со тоа што населението во ова населено место и околните населени места се претежно земјоделци и своите активности да ги обават кој што треба во младите брачни парови, може децата овде да ги стават, со тоа што ќе имаме комплетно згрижување и понатаму со нивните работници ги одвиват кој што треба. За жителите од општина Чешиново Облешево, ова е втора детска градинка по она која веќе работи во населеното место.